Со спектакуларниот проект Чајковски во изведба на уметниците од Националната опера и балет под Дигинската палка на Бисера Чадловска, синоќа на Античкиот театар стартуваше 61-то издание на реномираниот фестивал Охридско лето. Ниту Охрид без Охридско лето, ниту Охридско лето без Охрид. Охридско струшкото крајбрежје е мир, а не бетонски рај. А Охридското езеро е редок дар, а не базен, рече Министерката за култура Ирена Стефоска во обраќањето од сцената. Доаѓајте со респект во Охрид. Охрид не е забавен парк. Посетете ја питомата Струга. Струга не е само уште еден град. Прошетајте ја живописната Дебрца. Дебрца не е депонија. Искачете ја Галичица. И напојте го погледот со убавина. Галичица не е само уште една планина. Охридското езеро е редок дар, а не базен. Охридско струшкото крајбрежје е мир, а не бетонски рај. Фестивалот за отворен го прогласи покровителот, председателот Стево Пендаровски. Веќе 61 година оваа институција дава простор за врвни креации на илјадници уметници од целиот свет. Токму уметниците се вистинските чувари на убавината и со тоа и сведоци дека надежта за човештвото обстојува. Годинава кога прославуваме 30 години од независноста на Република Северна Македонија, го започнуваме нашиот најпрестижен меѓународен фестивал Охридско лето со 90 македонски уметници, чии квалитети сигурно не се подолу од најпознатите светски имиња. Пораката во име на уметниците ја пренесе уметничката директорка на балетот во Националната опера и балет Олга Панго, која кажа дека уметниците ќе ја пренесат пораката онака како што најдобро знаат, од сцената, која последнава година и половина премногу им недостига. Во текот на 40-те фестивалски денови на летните сцени, на Античкиот театар во предворијето на Црквата Света Софија и на Долни Сарај, ќе продефилираат околу 500 уметници од 18 земји, а ќе бидат реализирани 34 уметнички концерти од врвни имиња во музичката уметност и 6 театарски представи.